Сокот од вишни, некогаш редовен дел од домашната исхрана, повторно добива внимание поради неговите бројни здравствени придобивки. Гастроентерологот доктор Џозеф Салхаб истакнува дека овој природен пијалок е богат со антоцијанини и полифеноли, кои помагаат во намалување на воспалението во цревната микробиота и го подобруваат целокупното здравје на дигестивниот систем. Истражувања покажуваат дека сокот од вишни може да го намали систолниот крвен притисок и нивото на лошиот холестерол, особено кај лица над 65 години. Дополнително, студии укажуваат на неговата потенцијална улога во инхибирање на растот на клетките на ракот на дебелото црево. Овој сок е исто така природен извор на мелатонин, хормон кој помага во регулирањето на спиењето. Истражувања покажуваат дека консумирањето сок од вишни може да го подобри квалитетот на сонот и да го намали времето потребно за заспивање. Покрај тоа, вишните се познати по нивната способност да го намалат воспалението на мускулите, да помогнат во борбата против гихт, да го подобрат здравјето на срцето и да придонесат за подобра концентрација и меморија. За активните спортисти, сокот од вишни може да помогне во побрзо закрепнување и намалување на мускулната болка по интензивни тренинзи. Домашниот сладолед од банани станува сѐ попопуларен како здрава и вкусна алтернатива на класичните десерти. Подготвен без шеќер, млеко или крем, овој рецепт е идеален за сите кои сакаат да уживаат без грижа за килограмите. Се подготвува со само неколку состојки: две замрзнати зрели банани, една лажица какао, половина лажичка ванила и прстофат сол. Сѐ се блендира додека не се добие кремаста смеса. Сладоледот може да се консумира веднаш или да се замрзне за подоцна. Овој десерт е богат со природни шеќери и влакна, а е нискокалоричен и погоден за вегани. Идеален е за освежување без вина во текот на летните денови.